Кадетките при ракометниот клуб Делчево денес со убедливата победа од 27-18 ја прекинаат црната серија против екипата на Овчепол и Славија во воведниот дуел од првото коло пред домашна публика, со што уште од самиот старт на вестија дека ќе атакуваат на висока позиција во новата надпреварувачка сезона. Во интересен надпревар, домакинките од Делчево ја има иницијативата во поголемиот дел од надпреварот и заслужено Славија. Во групата со ракометниот клуб Делчево се и кадетските погони на Металурки Вардар, нешто што оваа сезона сигурно навестува возбудливи надпревари, дури кога е во прашање женскиот кадетски ракомет.